Судечкиот совет не го започна денешното рочиште за случајот рекет. Повеќе од еден час се чекаше прво обвинетиот Бојан Јовановски да биде спроведен од затворот во Шутка, но тоа не се случи. Судиката Васка Николовска-Масевска рече дека добила лекарски извештај од докторот во затворот дека Јовановски не е во состојба да го следи рочиштето. Судот даде наредба тим од лекари од клиничкиот центар да го прегледа дали е способен тој да биде детално прегледан и да добие јасна слика дали Јовановски е способен или не да го прати процесот. Неговиот адвокат Сашко Дуковски вели дека веќе подолг период тие информирале дека Бојан Јовановски не е во состојба да го следи судењето и активно да ја подготвува својата одбрана. Додава дека постапката е надвор од сите стандарди и спротивна на законот за кривична постапка. Јас секојдневно го посетувам. Пред мене се случува да повреќа крв, да повреќа во изузетно лоша здравствена состојба. Покри 20 документи, каде што пишува дека треба да се спроведе хигиено-диететски режим. А при совет за завршење на операција од страна на клиниката за дигестивна хирургија при Универзитетската клиника во Скопје. При констатирано тоа што е констатирано карцином на желудникот. Јас не знам каква медицинска документација и од кој орган медицински во Република Македонија треба да се достави за да се веќе еднашка престане оваа шпанска серија да се спроведува на тоа со сила да се представува дека обвинетиот е здрав. Судскиот процес за рекет се наоѓа во доказна постапка и треба да продолжи со презентирање на докази. На претходното рочиште, меѓу другото, беа презентирани извештаи од вештачењето на мобилните телефони на Јовановски за комуникација на WhatsApp меѓу Боки 13 и обвинетата поранешна специјална јавна обвинителка Катица Јанева и негови допишувања со Камчев и со пратеничката од СДСМ и подпредседателка на собранието Фросина Ременски. Следното рочиште за рикет е закажано за утре во 10 часот.